почитувани представници на медиумите, драги сограѓани, со особено задоволство сакам да информирам дека општина Прилеп во следниот период започнува една нова значајна развојна фаза. Во владата на Република Македонија минатата недела официјално ги потпишавме договорите на сите оние проекти со кои што аплициравме на јавниот повик, се разбира, од Министерството за локална самоуправа за 2025 година. Со ова Прилеп обезбедува нови дополнителни средства, приближно 8 милиони евра, насочени кон капитални проекти, кои што директно се за корист на нашите граѓани. Во наредниот период следуваат, како проекти ќе ги набројам, реконструкција на дел од плоштадот Методи Андонов-Ченто, изградба на мост на улица Победа, реконструкција на влезот од Македонски Брод во Прилеп, улица Орде Чопела, целосна реконструкција на улицата Трајко Николовски со нова електроинсталација, нови детски игралишта во централното градско подрачје, позади участокот и во населбата Типски. Имам изградба на водоснабдителен систем за село Лениште, потоа нова реконструкција на цевковод во индустријската зона и манастирот кај село Селце, поставување на фотонапонска централа на прочистителната станица, интеграција на SCADA системот со ГИС платформа, замена на дотраената водоводна мрежа во центарот, и тоа конкретно на улиците булеварот Гоце Делчев, улицата Кузма Јосифовски и улицата Ленин, поставување полуподземни контейнери, вкупно 21, на различни локации во градот, реконструкција на фасадата на основното општинско училиште Рамполевката. Сите овие проекти се од витално значење за нашата општина и представуваат директен одговор за сериозноста, односно реалните потреби кои што ги имаат нашите граѓани. Ова е доказ дека кога работиме рационално, одговорно, посветено, се разбира дека резултатите се неминовно на виделина, не изостануваат. Подсетуваме дека во 2024 година имавме на јавниот повик од Министерството за локална самоуправа 3 големи капитални проекти, и тоа да ги набројам, тоа е кружниот тек кај мостот Табана, потоа сообраќајницата, изградба на улицата Победа, и третиот проект е реконструкција на водоводната мрежа во централното градско подрачје, конкретно населба Карабдалица, така наречена Карабдалица. Водоводната мрежа е целосно завршена и ставена во функција, се разбира со поставени на нови приклучоци, хидранти и се она кое што го заслужува еден модерен град, додека другите два проекти имаме вовед во работа на изведувачот, улица Победа се работи и ова недела го очекуваме почетокот на изведувањето на кружниот тек на мостот Табана со проширување на сообраќајницата. Ако погледнеме уназад овие 2 години, 2024 и 2025, како помош на владата, се разбира, кон сите општини во Република Македонија, Прилеп има историска поддршка од околу 11 милиони евра, кои што се како директна инвестиција од огромно значење за остварување на витално значајните проекти во нашата општина. Општина Прилеп, да напоменам дека обезбеди средства и за реализација на уште 2 нови проекти, кои што ги аплициравме за подобрување, се разбира, на животната средина, јавната инфраструктура во Министерството за локална самоуправа, конкретно кон Бирото за регионален развој, каде што тие 2 проекта се вкупно поддржани со околу 4,5 милиони евра,
од кои што за подобрување 4,5 милиони денари, за подобрување и одржување на зелените површини, проект кој што е финансиска поддршка имаме од 2,5 милиони денари. Целта е набавка на мини багер за поефикасно работење и одржување на зеленилото во парковите, малата, улиците, спортските игралишта и сегде онаму каде што има потреба. И вториот проект е пошумување на споменикот на природата Маркови кули, каде што имаме набавка на трактор, приколица и приклучна механизација, се разбира со опрема за пошумување. Се со цел за да ги надокнадиме изгубените зелени површини, односно после ланските пожари имаме и обврска да ги обновиме, се разбира, некои делови од зеленилото во околината на Прилеп. Кога ќе бидат договорите се подпишани, кога ќе добиеме опремата, ние им ја предаваме на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп, кои што ќе продолжат со реализација на сите оние годишна програма, каде што ефективноста заедно ќе проследиме, се разбира, заедно со локалната самоуправа. Ова не се само бројки, сепак ова е реализација на дело, бидејќи со овие конкретни изведувања на мостови, сообраќајници, подземна инфраструктура, водоводи, игралишта, со тоа значително го подобруваме квалитетот на животот и иднината во општина Прилеп. Се разбира дека со ваква динамика ќе продолжиме и понатаму, бидејќи во фаза сме на завршување на уште толку проекти кои што во секој момент очекуваме кога ќе има јавна објава или во нашата годишна програма да ги внесиме за да можеме континуирано да ги реализираме овие проекти. Ви благодарам. Кружниот тек табана, бидејќи тој е ланскиот јавен повик, кога планирате да го почнете? И причината за одложувањето, знаете дека на неколку пати образложував, се работеше за повторување на тендерите од X причини, кои што оправдано го поместуваа рокот за започнување, но конкретно за тие два проекти, еве за табана конкретно сега да прашањето е, воведот го имаме и ова недела започнуваат со градежни активности. Градоначалник денеска завршува јавниот повик за ангажирање волонтери во противпожарните единици низ Македонија. Општина Прилеп имаше побарување од 30 такви кои што би се вработиле на одредено време. Каков е интересот и како општина Прилеп е подготвена да се справи со евентуални пожари, бидејќи сме сведоци на она што ни се случуваше во текот на минатата година, но и оваа година два активни пожари има на територија на општина Прилеп. Морам да ве коригирам. Рамката е проширена до 30 јули е продолжен јавниот повик. Колку што имав информација, на почетокот заинтересираноста беше слаба, околу 6-7 имало пријавени, сега не го знам точниот број до сега колку има, но да оставиме уште оваа недела да одговорат, односно да се пријават што повеќе лица кон овој повик. Точно е дека летниот период на овие екстремно високи температури зачестени се пожарите и мораме да кажеме дека секогаш е човечкиот фактор виновен. Еве и сомневање, гледаме и дека многу лица се осомничени кои што и намерно подметнувале. Без обзир на тоа, ние треба бидеме подготвени на се она, посебно што ни се случи ланската година во областа, односно регионот Мариово. Секој ден сме во контакт со противпожарната територијална единица, каде што максимално се ангажирани, сите смени излегуваат веднаш на терен, на секој повик. Се разбира, нашите и совесни граѓани се информирани дека не смеат да влегуваат во шуми или места каде што ризикот е навистина голем, да избегнуваат
палење на оган на отворено и сите оние механизми кои што треба да ги почитуваат за да се сведи на минимум ризикот од нови пожари, но сепак се справуваме до сега, се разбира помогнати сме и од Министерството за внатрешни работи со тоа што ни обезбеди 2 хеликоптери во последниот пожар кој што се случи под селото Штавица и Чумово, каде што е ставен под контрола и моментално немаме за среќа таква опасност од избувнување на пожарот во населени места или не дај Боже на загуба на човечки животи. Сега уште едно противпожарната возила. Дали може сега, не знам дали на вас се однесува, јас секоја година прашувам и во секоја прилика прашувам канализација Мало Коњари. 11 години изгради, до каде е проектот, бидејќи станува збор за нови проекти водоводни системи, но овој систем се уште не е завршен. Таму живеам и јас знам состојбата. Дали имате информација? Мака дали може раководителот на сектор урбанизам ако има некоја информација или образлог? Да, само сакав да напоменам кога беше прашањето за пожари дека имаме аплицирано за ново противпожарно возило кое што тендерскиот има во фаза е на набавка и така да, значи и тоа како размислуваме за зголемување и на квалитетни противпожарни возила, се разбира нови, и до обезбедување на опрема на единицата за територијална противпожарна единица. Инаку во делот на во делот на водоводот во Мало Коњари, канализацијата, извинете, значи таа во моментов се работи на нејзин технички прием, откако ќе биде нели прифатена целокупна документација доставена од изведбата на тој систем, истиот ќе биде нели впишан во имотен лист и ќе може јавното предпријатие водовод и канализација да стопанисува официјално со таа канализација. Началниче фабриката кај Јалинци, докаде изградбата се, не знам дали вие или директоров да каже докаде сме со тој проект, бидејќи нели имаме сознание дека тук сме и пионери во нештото, па сигурно е интересно да знае јавноста како се одвиваат активностите таму. Вие знаете, информирани сте од повеќе изјави во претходниот период дека тој проект е поделен во две фази. Едната е градежна фаза, другото е за машинскиот дел од фабриката за селектирање на отпад. Градежниот дел е веќе завршен и веднаш после него, пошто не можеа паралелно двата да се поклопат, двете изведби, и сега веќе почнува и изведувањето на внатрешно инсталирање на машинските елементи во таа фабрика и се надевам дека во наредниве 3-4 месеци веќе ќе биде комплет доопремен. Тоа што значи дека за 3-4 месеци ќе се стави во функција фабриката за џубре? Ќе биде завршен рокот на овој проект и изведен. Проектот дали ќе биде ставен во функција, дали ќе проработи, дали ќе го предаваме на комуналец. Секундарна обработка на џубрето. Ќе започне со работење на селектирање на отпад. Правиме мове. Да нема уште некоја трета, четврта, петта фаза за тоа прашам. Уредување партерно или до обезбедување на огради, тие работи, ситни работи од кои што не влијаат на активноста. Ситна работа, окей. Тоа беше суштинава дали ќе биде, кој ќе ставиш таму џубре, дали ќе излезе до таа страна, како да кажете, компост. Градоначалник да прашам, значи, убаво е што се добиваат и трактори, багерче што се добива, меѓутоа морам да го кажам ова во името на граѓаните што живееме покрај река надолу, дека рено е да направите проект за средување на тој простор, затоа што не личи на град. Ние сме ветер од село надолу. Извинете, ама ако се навредувате нова, меѓутоа суштината е таа. Ние сме на големо село надолу. Од мостот има на речникот надолу, ние сме село, не сме град.
Во годишната програма е изведување на проект, односно изработка на проект за до оформување на речното корито и тоа двата дела. Тоа е почетокот на речното корито, значи горниот дел на вливот на реката и до онаму од каде што е изведено кејот на речното корито до мостот. Можех да се произнеси за ова и директорот на јавното предпријатие за проектирање. Во програмата за урбанистичко планирање за 2025 година, значи овај проект сега само што го спомнавте и како што спомна градоначалникот е внесен и изработката на овај проект е во тек, односно во завршна фаза. Овај проект го опфаќа значи мостот на улицата Трајко Николовски до ново предвидениот мост на условно улицата Победа. Таа ја викаме работно улица Победа, бидејќи таа допрва ќе го ставиме името како ќе се вика. Значи опфатено е целото речно корито. Речното корито вистина е дека представува една лоша слика за целиот изглед на градот, дотолку што тој коридор од некаде од 19 до 20 метра во ширина и во должина од околу 7 до 8 милијади метра, 7 до 8 километри, представува несредено и представува проблем на комуналното предпријатие што постојано мора да го обработува, а тоа е вегетација. А со следувањето ќе се однесува значи изведба на пешачки патеки, изведба на простори за мултимедијална комуникација на луѓето, но да се земи во обзир 20 годишната и 50 годишната вода. Значи не сме да се употребува урбани елементи кои би можеле да бидат откорнати од таа, а сведоци сте дека постои полдење на целото речно корито. Значи ќе биде уредувањето, партерното уредување средено со пешачки патеки, велосипедски патеки, простори за некои мали манифестации, простори за некакви сценски изведби, но со водење сметка целокупната урбана опрема ќе биде фиксна или прилагодена да обстои на евентуалното надојдување на таа 20 годишна, 50 годишна и 100 годишна вода. Така да, изведбата ќе биде, ова е проектна документација, а изведбата ќе биде по фази. Изведбата ќе биде по фази и се надевам со секторот за урбанизам и мајор коритото ќе биде обработено со езерца, со проширувања, со негде го потопуваме да нема само празна површина. А до тогаш мите ќе не јадат? Значи секогаш некоја работа има почеток и крај. До тогаш ќе имаме како и досега обработување. Значи моста на Димо на Редникот 50 години 60 кој е направен, има уште половина метро наригана од песок и земја да дојде и тој представува ризик и опасност од поголема вода да прелее и да се излезе надолу. Добро под мостот има 10 метра. 50 години никој не успе да го исчисти барем тој дел и колку толку ризик од некакви опасности од води поголеми да 50 години не исчистен мост. Половина метро е до бетона горе кај со е на газната површина. Некојаш треба да се почне да. Ама ние ова го зборуваме 10 години, 15 во овој контекст. Уште една, во овој контекст не е само ова, во овој контекст. Таму рековте улицата Победа, кај дивите градби таму кај навлезо на Роваечка река, така? Улицата Победа, условно, работно име улицата Победа, почнува од Мак Петров и позади последниот ред. Чекај само да ти кажам, последниот ред на Типски кујчи, тука е трасата, изгледува. Да излезе. Ода да гледам. Изгледа, ода да гледам. Не си. Друго сакам да прашам. Друго сакам. Таму има и сегде има. Таму има многу нерешени имотноправни проблеми. Што вас ви создава многу проблеми во планирањето, во проекциите, вас и на урбанизам. Во тој контекст, во оваа држава, во овој град, ајде да надеме пошироко. Во некој ќе направи нешто за експроприација на земјиште, да не одиме подалеко, оде крши Цепенко. Добро, некој на оваа држава не може 200.000-150.000 евра да купи она куќана? Оваа држава, овој град.
И јавно кажете овој град ќе ја купи ова куќа Тесла 300 колку сака на кабини, да не ни дена готово. Чеки сега за Победа разговараме или за улицата позади Марко? По принцип Марко? правиме овде. За експроприација и се во тој контекст за не заправимо овде. Значи за улицата Победа, За други да не правиме овде, за точила, за техника и така. значи за објекти од јавен карактер, тоа се улици, патишта, аеродроми, болници, детски градинки, значи објекти од јавен интерес, законот е јасен. Значи постои закон за експроприација на кои собствениците кои ако се собственици на земјиштето каде што поминува трасата на јавниот објект, му се експроприра, односно му се плаќа цена утврдена со закон на совет, на општина, на локална самоуправа и доколку тој објект е предвиден за реализација во тековната година и се обезбедени пари. Се обезбедија пари, се изнајдоја пари, се направија проекти за улицата Победа. Имотно-правните односи се решени или се во тек на решавање? Односно под поимот експроприација. Национализација беше ви земам, бегајте и не прашувајте, експроприација колку што ви кошта ви плаќаме. Значи за сите јавни објекти каде што поминува траса, а постои земјиште приватно, се експроприира тоа земјиште за да може да се реализира проектот. За улицата Победа е решено или е во тек на решавање, не ги знам деталите. А бидејќи не може одобрение за градба да се издаде ако немаме чист коридор. А одобрението за градба е изведено, предпоставувам дека се решени. Детално јас би се надоврзил, значи експроприацијата ќе изградбата на улици согласно закон завршува со техничкиот прием на градбата. Да, до 10%. Во тек е нели постапката за експроприација, сите собственици на земјишта се запознати и единствено да речам тоа е само техника на која што општина Прилеп тековно ќе ја заврши и тоа на добра волја на граѓаните кои што знаат за таа траса уште од 1985 година од основниот план за град Прилеп. Тоа сега значи нема проблеми се во Имаше проблеми, Имаше, ама меѓутоа тие проблеми беа од граѓани кои што немаат собственост таму и имаат бесправно изградени градби на земјиште на... Но коридорот е зачуван, што сум задоволен. Значи коридорот е зачуван. Тек тук има... Уште има прашање градоначалник, со оглед на тоа дека добива одговор се работи на проект како и секоја година што се добива. Победа значи кај што се дивите градби е побитна во однос на платените комунални на граѓаните. Извини, Каролина не се слуша кога прашуваше. Уште едно, ама те молам значи. Уште едно многу битно прашање што мене ми смета како граѓани. Да не зборувам поинаку, цела година и повеќе го најавувате проектот кај катна на гаража кај автобуската да го средиме просторот до Хотел Скопје, ние испаднаме паркинг простор за колите на граѓаните од населените места. Не подценувам, меѓутоа мене ми смета. Имаме катна гаража во која што можат да се паркират, да се платат, а ние имаме простор тука кај што патниците кои што поминуваат пешки не можат да поминат од колите што се ги паркираат некој до газотот и има дујчан тука. Мислам, стварно е нонсенс за еден град. Од ваков живот. Години го прашувам тоа, трета година го прашувам. Значи, што треба да се направи за да се среди тој проблем? Еве, ако ме слушнавте, еден од проектите кои што договор подпишавме е изведување на делот од плоштадот Методи Андонов центар. Со Ова е тоа. Еве го. Значи воздржете се, сега треба да се објави тендер и изведувач. Не сега. Утре годинава. Ама со проблемот за решавање со паркингот може најнас да се реши. Ставам столчите и Ама ќе биде забранета таа за возила, тој дел. Ама зошто тоа сега да не се забрани? Оти треба одобрение на проект. Ама ајде Сега се распишува јавната набавка и веќе ќе започне. Ајде дојдете до јавното пред да ги објаснам овие проекти. Составен дел. Значи специјално овие работи
учесници на пресконференција, кај Гледај, да Ја убеди сум јас. на проектот. Еве, ова. Кај Джавеко на пазар сте. Еве, како тоа Скопје. За месец и пол се би trebalo да почне за Ама вие долги години бевте сведоци дека и започнати проекти, еве Табана, долги години имаме решение, имаме делумно, а стоеше и во ФИОК и не беше реализиран. Фабриката за отпад исто така. Значи ние коренито започнавме со ревидирање, не може наеднаш преку ноќ да се реализира. За се треба одобрение, подготовка и обезбедување на финансии, се разбира. Ајде, дури сме тука сега директорот да опрашаме какви се шансите за да имаме вода или да немаме вода, за водовод и канализација, тие го Пеколов и така Кажи ти има решение. Чекај, не беше едно сега друго е. Чекај, вода има, колио смета. Чекај да Чекај праша. сега, за вода правиме вода. За вода правиме 38 степени и надвор. Утре ќе нема. Чекајте малку да Ти се мисли, че вас ова е изворот непресушен? Арно видиш му го, браво. Чекај, септември, ама не заврне. Ветар. Така. Главонски Сте заборајле со по системите па што Ајде да видиме по-прецизни, по-конкретни. Да не ги падат преку домашните. Добар ден на сите. Пред 2-3 недели имавме на пресконференција во јавното комунално предпријатие. Тогаш кажав, изворите се уште имаат добра издашност и во овој момент имаат добра издашност. Високите температури во самото ваше прашање добро кажавте, овие високи температури, овој сушен период влија и на сите извори, меѓу кои на изворот на Студенчица. Се надеваме дека временските овие високи температури, значи следува некој период каде што имаме и најави на дождови, дека малце ќе се стабилизира. Како алтернатива, секогаш знаете дека имаме бунарите. Секоја година јас тоа го нагласувам дека никогаш во овие 3,5 години не сакам да ги уклучувам тие бунари, доколку дојде и продолжи овој топлотен бран, оваа суша, тогаш ќе мора да се приклучат, да се стават во функција и самите бунари. Во моментот не се ставени бунарите, градот се снабдува само со изворот Студенчица. И тврди дека нема да има рестрикција на вода? Во момент Брадор има само бунари, Брадор има и филтерска станица за производство на вода, инсталирана некданаму за претворање на квалитет на вода за пиење од водата од Вештачкото езеро. тоа е ставено, тоа е разговарано, Каква е нејзината функционалност во моментот? никаква функционалност нема, затоа што Водата ќе дојде вода во Чешмова кајмене да ја пијам нормално. на оваа тема разговаравме пред 2-3 недели наистово, ви кажав, ја повторно ќе ви одговорам. Тоа е направено пред 15 години, приближно, или пред 10 до 15 години, 20. и може би и 20, ете. Зеко беше да. Тоа во моментов не е во функција и не може се да се стави во функција, поминате многу период кога не се користело, немало потреба и сега тоа треба поново да се активира доколку некогаш има потреба. Некаков проект имате за повторно активирање? Не. Некој пари да ви дава за се и сешто? Не постои моментално такви средства за повторно да се. Може да добраш нешто. Со камиони до кај Што врват низ град? Обиколницата. До последен момент бевме оптимисти дека ќе ни биде прифатен проектот таа обиколница, каде што тешките камиони, конкретно од концесионерите, рудниците кои што се над Вештачкото езеро, нема да поминуваат низ градот, него ќе бидат директно поврзани пред од Леково до Ревоец на патот за Скопје или десно Битола. Можам слободно да посочам дека последните 15 дена поради недавање согласност на МЕПСО заради инсталираната мрежа на проектот. Целосно готов. Готов е проектот, но не добивме согласност од МЕПСО. Инаку тој ќе беше еден од најочекуваните и најдобри решенија за изведување, што не значи дека МЕПСО не може да си ги коригира, односно да најде начин да го ако треба и некој поместување на трасата, да го долноводот за да можеме да поминеме, бидејќи премногу каблите на долноводите паѓа поблиску да може да се случи
од пропишани некои. Да допрат до камионите. Но, градоначалник, можеме да ја споделим информацијата. Имам неофицијално дека овој проект го превзема јавното предпријатие за државни патишта. Добро, Значи, место на локално ниво префрлено, бидејќи ние му се заканиле, еден од најдобрите проекти беше овај, еден од најдобрите. Значи ни го превземаат нашиот проект за да го реализира за државни патишта. ЈПДП. За да може по-добро, побрзо да се Побрзо. реализира. Тие административни Бидејќи се работи на ниво на повисоко ниво. обиколницата. Тоа е еден од приоритетните проекти му беше. Бевме големи оптимисти дека ќе влези во групата на проекти кои што ќе бидат одобрени. За другото. Јас имам едно прашање. Повеќето од проективе се од програмата на овој локален состав од 2021. Повеќето се во фаза на тендер проекти, така ќе се завршат до крајот на мандатот. Дел дан, дел не. Дел, да, но некои проекти кои што изискуваат временски период на подготовки и адаптации, значи во самиот договор пишува рок на изведување или фази на изведување. Така да од започнувањето, од воведување во работа, обврската на изведувачот мора да правилно според договорот да се придржува, бидејќи навистина од искуство и порано секој пролонгирање конкретно не кошта нас граѓаните, општината, но постојат и санкции за несовесно придржување за изведувачите, да. Ајде да прашам, да кажеш да видно Може јас да прашам градоначалник, извинете. Колку проекти наследивте кога дојдовте за мандатар и колку ќе оставите доколку си одите или останете? Добро прашање, благодарам на прашањето. Кога дојдовме во 2021 со новата локална самоуправа, немавме ниту еден готов проект. А не градоначалник пари наследивте да ја платите Да, градите. имавме еден голем проект кој што требаше да ги исплатиме околу 5 милиони евра за останат долг, да исплатиме започнато добро една установа детска градинка и да не редам уште многу за останати неисплатени работи. Успеавме тоа да го исанираме, а ќе оставиме уште толку готови проекти колку што имавме побарано 2025. Значи готови проекти. Нашите граѓани, ја ќе се обидам во овие 2-3 месеци до истекот на овој мандат да ги презентирам пред јавноста и пред нашите сограѓани кои готови проекти ги имаме во најава за да ги аплицираме во било кој облик. Дали повик од Министерството за локална самоуправа, дали во годишна програма на нашата општина или било каде што можеме да аплицираме во Министерството.